По седми пат, Спортското риболовно друштво Металург го организира меѓународниот куп во ловење риба ЦВЕТНИЦИ. 15 екипи од Македонија, Србија и Црна Гора беа дел од преварувањето кое се одржа на езерото Младост. Оваа година, организаторот го промени начинот на ловење риба. Наместо од брегот, рибарите ловеа риба од чамец. Велешкото езеро е богато со риба и е погодно за организирање риболовни надпревари, велат гостите од соседството. На надпреварот најголем улов имаше екипот од Комановското риболовно друштво Пчиња, со што се закити со златен медал и пехар. Во продолжение во целост, погледнете го риболовниот меѓународен куп надпревар ЦВЕТНИЦИ.